Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Малешевската новогодишна приказна исполнета со многу традиција, сонце и кислород, е подготвена да се раскаже во сиот полн сјај на туристите кои новата 2016 решиле да ја дочекат во Малешевијата. Сите капацитети се полни, па денес се бара место повеќе за дочек на новата година во уникатниот туристички центар на крајниот исток од државава. Уште во летниот период имаме откупено аранжмани од бугарски агенции и 80% од гостите ќе ни бидат од Бугарија. Па вака, да ви кажем дека во однос на ланската година имаме пораст некаде околу 12,3% во однос на ночевање, исто така и во однос на реализација на ресторанскиот дел и другите услуги кои ги нуди хотелот. Беровските вили во моментов се и најпопуларни, а за да се задоволат потребите на гостите, собственици на дел од вилите сами изградија пат и соодветен паркинг. Сами се потрудевме, организиравме тука со тие мисла блиските викендици што се околу мене, направивме едно прилазно место и пат за прилаз до самите викендици со собствени паркинг плацови. Тоа е точно, да ви кажам, 100 метри, 300 квадрати. Но сепак најжешко е во малешевските кујни. Овде се подготвуваат вкусните малешевски јадења по рецептите кои останале од старите беровци. Традиционалната малешевска храна ќе искористиме да е укусот со традиционални локални специјалитети што се од старите останати, како клис со прас, малешевската тава, зелник малешевски, попарник, баница, качамак со клиси и ред други специјалитети. Забава за дочек на новата година се организира и по беровските кафулиња. Дарлин Пап организира малку поинаков дочек на по-урбан дочек на новогодишната ноќ, значи далеко од звуците на турбофолкот, значи претежно ќе биде урбана музика, урбана забава за урбани луѓе. Веќе е пополнато, има уште неколку слободни места и ми доста заинтересирани. Малешевијата е подготвена, без разлика дали има снег или не. Новогодишната малешевска приказна и овие празници ќе биде мека за љубителите на природата, добрата храна и чистиот воздух.